Тој внатрешен ресентимент меѓу македонците е помалку здодевен и тежок. Ја таму не би го допирал, посебно. Но, тој проект, тој абсурден проект на културно обескоренување на македонците, што ВМРО се обидува да го направи, е подкрепен од една струја која ги има потврдо разбрано во однос на грците идентитетските релации. Меѓутоа, тие не се само во однос на грците, тие се и во однос на словенската културна баштина, како да речам на македонците, оригинерната културна баштина. Меѓутоа, мислам дека тој конструкт полека се клати. Дека е тој толку абсурден, не доведе до внатрешен стрес и фрустрација да е срам да кажеш дека имаш словенски јазик и да се повикаш на Блаже Конески, и дека имаш словенска култура. Една мала група на хоштаплери, историски и партиски ништожници, успеа да наметнат низ медиумите една хистеричен дискурс околу идентитетот, кој нанесе голема штета на државата. Они ја претворија Македонија во овој мал, ја би рекол, нивен проект, нивна абсурдна мисија за земја да подсмев. И сега практично ни се смејат по сите линии. И тој срам некако привршува, бидејќи во книгите, овие што се историски бележници, европски и наши, ние сме македонски Словени, ја населуваат во главном оваа територија, и они така не учат. Грешката фройдовска на Бели, не знам дали е тоа планирано, не знам дали е случајно омашка, не знам дали е намерна, али е тоа она што они учат. Хоштаплерски концепти за историја не може да го решат, бидејќи хеленската култура е сепак проблем за нас, таа е дистантно различна. И се обидуваат да ги направат македонците супер старо Словени, кои уствари не дошле, него биле тука, па таков јазик имале. Значи тој хоштаплерање и халуцинација оди до бесмислено од почеток, но оди до абсурдни, тотално абсурдни фатаморгани. Сега, таа приказна е да го решат хеленскиот корен суштински на старомакедонска цивилизација.